Олабавување на рестриктивните мерки и подготовка на протоколи за отворање на летните тераси на угостителските објекти. Ова се предлозите на Меѓуопштинскиот кризен штаб, кој денес на состанок ја разгледуваше состојбата со коронавирусот во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше. Надлежните оценија дека ситуацијата е под контрола и е стабилна, а граѓаните генерално ги почитуваат донесените мерки и препораки. Полицискиот час во работните денови да се скрати од 23 часот до 5 наутро, по викенди да се скрати од 21 часот до 5 часот наутро и под три предлагаме до владата што поскоро да подготват протоколи со одредени препораки за отварање на кафичите и рестораните, односно за терасите на кафетериите и рестораните, бидејќи сметаме дека тие се мали бизниси кои што многу се битни за економијата на градот. На ова подрачје досега вкупно се направени 241 тест за корона, од кои 19 биле со позитивни резултати. 13 лица се оздравени, два случаи имаат смртен исход, а активни болни моментално се четири пациенти, по два во општините Гостивар и Маврово Ростуше. Во општина Врапчиште нема активни болни пациенти.